Време за анализа на вестите од регионот и од светот. И со мене во студиото стандардно е колегата Дејан Андонович. Добар ден. Дејан, добар ден. Започнуваме со она што е најново, фактички во регионот, односно дека за многу кратко, според предвиденото, треба да започнат најавените протести на, во Србија, Белград, на српски СНС и Вучич. Да, токму така, тоа е повеќе наречено како народен собир или голем митинг, не е протест бидејќи Српската владеачка партија прави голема народен собир на кој треба да се обрати председателот Вучич, значи тоа е закажано за денеска околу 18 часот, а се очекува тој да се обрати пред белграѓани, нели, пошто е во центарот на Белград, негде околу 22 часот. Но, она што е важно е дека причина за овој митинг е обидот на Српската владеачка партија предводена од Вучич да им покаже на опозиционерите или на оној дел од опозицијата колку може да собере луѓе и колку поддржувач има за неговата партија и за пред се политиката на Александар Вучич, која, нели, изминативе 8 недели е жестоко критикувана од дел од опозицијата. Ќе подсетам дека секој викенд, заклучно и со утрешниот ден, сабота, дел од опозицијата предводена од Джилас, од Борко Стефанович и од Вук Јеремич, ќе продолжат со протестите. Тие веќе прават протести против актуелната секој власт. Викенд, да, секој и викенд, да, и овој исто. Да. После оној протест минатата сабота, кога според некои информации не беше баш толку успешен, ако се земе во предвид, дека собра околу 7.500 граѓани. Наспроти тоа, Вучич и владеачката гарнитура сака да покаже со денешниот, односно вечерашниот митинг, колку многу луѓе го ја поддржуваат неговата политика. Андонович, во целата оваа ситуација месеци наназад во Српската престолнина, па и ширум Србија, очекувано ли беше можеби дека на ваков начин еве ќе изигра Вучич со владеачкото мнозинство? Па мисля, че во однос на некој начин или мерење на силите со рейтингот, да. Па ми се чини дека опозицијата во Србија можеше се предвиди дека ќе дојде до ваков резултат, ако се земе во предвид дека опозицијата, ова што протестира во низ улиците на Белград изминатите 8 недели, ќе повторам, е дел од опозицијата и дел од граѓанските здружени. Значи, не е таа целосната опозиција. Оваа опозиција која демонстрира и протестира е предводена од една помала партија наречена Двери, која е единствена парламентарна партија. Сите овие останати, онаа на Вук Јеремич, онаа на Борко Стефанович и онаа на Милован Джилас, се партии кои се вон парламентарни. Проблемот е што во Српското собрание има и опозиција која е парламентарна, како што се радикалите на Војслав Шешелј, да подсетам либерал-демократите на Чедомир Јовановиќ и уште некои кои се познати политичари изминатите долги години во Србија, а кои не се приклучија на овој протест на опозицијата предводен од Джилас и од Вук Јеремич. Дејан, може ли никако да се изведе заклучок дека со текот на време, еве спомена и ти минатиот викенд протестот на Српската опозиција, може би беше прогласен за не толку успешен во спореден со според најавите, како што се очекуваше, да. Сметаш ли дека се уште ќе го држат истиот интензитет опозиционерите? Јас мислам дека во моментов, ово е моје лично мислење, овој дел од опозицијата кој протестира и кој оди со тие протестни шетања низ градот, нема да може уште долго да се движи, бидејќи тие направија според мене неколку клучни грешки. Една од грешките беше оној несреќен обид во упадот на РТС, каде што беа, нели, сепак и луѓето обични, тие што се опозиционно настроени, кога ќе видат таков тип на насилство, сигурно дека нема да го подржат. И она со онаа тестера пила, онаа мотор на кога влегува. Некако, може би, они малку тука сгрешија и тоа беше вешто извлечено од страна на власта да го искористи, дека да ги прикаже дека еве дел од опозицијата е насилна. Не сака диалог, туку сака со насилство да ја преземе власта. Ми се чини дека предводниците на оваа опозиција у наредниот период, едино што веројатно, тоа не е само моја оценка, тоа е оценка и на голем број на српски аналитичари, пред се е дека едино што може да ги извлече
да ја излече оваа опозиција дојде до краја, евентуално распишување на предвремени парламентарни избори, па да си ги ја пробаат среќата колку имат рейтинг. Но судејќи според сега, доколку опозицијата во Србија не се обедини, ќе бидеме сведоци на вечерашното демонстрирање на огромна сила. Прво, Вучич и неговата партија се на власт и тоа може да го направат. И второ, очигледно Србите се уште имаат да доверба во нивниот председател и нивната партија пред се, бидејќи се работи за еден клучен период на српската политика, а тоа е решавањето на статусот на Косово. Е, сега кај Косово кога сме, дали може би мислиш дека во целиот овој период фокусот префрлен на протестите и сите случувања во Србија, дали ваквите протести, контрапротести и препукувања власт-опозиција во Србија на некој начин доаѓаат во еден многу чувствителен момент во однос пак на косовското прашање? Прашу. Ако се земе да додадам дека и во обзир изјавата последна на Вучич, кој што истакна дека според него сите земји од регионот, вклучително и европјаните, погребувале, како што рече, секаква шанса за договор и диалог со Косово. Очекувано беше првин тајмингот е темпиран на овие протести, дали случајно или намерно, во време кога власта во Белград треба да е фокусирана на решавањето на косовското прашање. Па, тоа веќе сме го гледале во домашните политики, каде што нормално власта вели, вие сте издајци, сакате да го продадете Косово, ме оневозможувате, јас преговарам да го задржиме, вие сакате да го загубиме. Тоа е за домашна, би рекол, употреба и за бутање на партиски поени. Но оно што е точна констатацијата, што и ти самата ја кажа, е дека косовското прашање 20-тина години трае, време е да се заврши, но некако се дефокусираше од сите овие случувања, ќе подсетам, протестите во Белград, па и протестите во Албанија, но и да не заборавиме европските избори, Брекзитот, Европа има проблеми многу, па некако Европската Унија, која ја презеде, да кажеме, водството во преговорите, бидејќи имаше еден Бриселски договор меѓу Белград и Приштина да се реши статусот на Косово, пропадна во вода. Европјаните сега се дефокусирани од косовското прашање поради изборите, но и поради проблемите, ќе подсетам, Брекзитот е огромен проблем, но и жолтите елеци. Но од друга страна и Белград е дефокусиран со своите проблеми, па ми се чини дека и Приштина е дефокусирана. Но она што е изненадувачки во изминатите 24 часа, околу тие преговори за Косово и околу Косово, е првин ќе кажам, а одеднашка од нигде никаде најавата на германската канцеларка Ангела Меркел и францускиот претседател Емануел Макрон, кои би се изразил така надвор од Европската Унија, иницира нов состанок помеѓу Белград и Приштина, закажан за 29 март. Што ќе значи ова, Донович? Тоа се толкува како неколку работи. Први, дека големите две членки на Европската Унија сакаат да ја преземат водството и работата за решавањето на косовското прашање, значи надвор од официјален европски Брисел. Бидејќи ова со Брисел се покажа дека ради тие европски избори е некако парализиран. Особено ќе подсетам дека земите членки на Европската Унија, има 5 земји членки на Европската Унија кои не го признаваат статусот на Косово, а тоа се Шпанија, Словачка, Кипар, Грција и Романија. Тие не ја признаваат косовската независност поради своите причини, ќе подсетам. Шпанија ради Каталонија, Кипар ради Северен Кипар, грците како традиционални пријатели на Србија, Романија има спор со Унгарија околу некој дел. За мир во куќа. За мир во куќа. Особено што Меркел и Макрон го земаат овој, да кажеме, оваа иницијатива, закажана за 29 март, каде што ќе присуствува Српскиот државен врв, Косовскиот државен врв, но внимателно треба се види дека ќе присуствува и Албанскиот државен врв, односно представници од Тирана, а целта според оно што е сега докажано, е дека ќе биде предложен еден вид на статус на Косово, кој ќе оди, според сегашните информации, ќе оди во насока на Белград, а на штета на Приштина. Што е тоа? Најверојатно дека косовската независност ќе биде признаена, но Србија ќе има суверенитет врз одредени региони и врз одредени ресурси. Што пак се коси со американскиот план, кој наспроти овој план, кој го заговара пред се Германија, американскиот план е ајде да го завршиме статусот на Косово по секоја цена со корекција на граници или онака грубо речено со размена на територии. Анализата вели дека оној кој ќе
успее да го наметне своето прашање околу Косово, ќе владе со политиката во Европа, зборувам како доминација, како сила. Значи имаме судир на една светска велесила, Соединетите Американски држави, наспроти една исто така велесила, европска прва, но и светска Германија. Токму затоа и е интересен тој бриселски, тој, се извинам, состанок организиран од Меркел и Макрон. Од друга страна, и самиот Макрон, веќе кога дојде на власт во Франција, се обиде како Франција да ја врати да биде светска суперсила, а Макрон да биде новиот Шарл де Гол, односно светски државник. Французите подолго време немаат председател кој може да, со кој може да се пофалат дека е светски државник, па тука некако дојде до мерење на тие сили, но како и да е, и Франција и Германија се обидуваат да го наметнат својот концепт за решавање на косовското прашање, а тоа би било отприлика тоа, ќе повторам, Србија да ја призна. Но дали американците ќе остават туку така тоа, да се наметнат? Тоа треба да го видиме ако се земе во предвид дека американскиот концепт за решавање на косовското прашање беше некако подржан и од актуелниот председател Хашим Тачи, па и од самиот Александар Вучич, кој сака да дојде до некоја размена на територија и ќе подсетам северниот дел на Косово, значи Косовска Митровица и тие делови таму кај реката Ибар да отидат во во Србија, а од друга страна за возврат албанските делови кај Прешево, Медведја и Бојановец да се приклучат кон Косово. Тоа е американскиот план. Вучич и Тачи за тоа преговара и се согласија, но имаа проблем внатре во своите држави, бидејќи дел од политичарите во Белград, но и дел од политичарите во Приштина не се согласува со тој американски план. Затоа ќе видиме и повторно ќе кажам. Оној кој ќе чиј концепт ќе успее на Косово, значи германскиот или американскиот, практично во иднина ќе трасира која од овие две суперсили ќе биде повлијателен во целосната европска политика. Да подсетам, европијаните се пред избори, новата европска администрација од септември ќе почне да функционира, а ние не знаеме каква ќе биде и со каква политика ќе биде. Токму затоа европските сили Париз и Берлин се обидуваат таму да наметнат, особено по вакуум просторот од кога Британија веќе на некој начин е со една нога од Европската Унија. Сето тоа го кажува дека во наредниот период ќе бидеме сведоци на интересна политика. И ќе видиме кој како ќе изигра. И само ќе докажам дека тој американски концепт за, корекција на границите или размена на територии до некаде е проблематичен и европејаните со право се загрижени, бидејќи после решавањето на таков стил на косовскиот прашање, можно е да дојдат проблеми пред се со Република Српска, која во Босна си ги има своите контури во Федерацијата, може би таа ќе посака по косовскиот модел да се приклучи на некој начин кон Србија. Така да, ќе видиме како ќе биде сето тоа. Европјаните, повторно ќе кажам, се во избори, во расчекор. Белград има, се соочува со протести. Тирана исто. Косово и Приштина пред се е внатре подвоено. И може би сето ова на крајот ќе се реши со некакви воредни председателски избори. Како во Србија, така и во Приштина, а така и веројатно и во Албанија. Да, ќе видиме. Останува секако ние секогаш анализираме во студиото. И ајде да отидеме за крај малку во светот, односно Северна Кореја. Оно што излезе бар последниве два дена најново таму како информација е дека после тој неуспешен диалог, односно самит, сега за прв пат Северна Кореја тестирала проектил. Чинам откако нели пропадна самитот Трамп Ким. Што значи сега ова? Да, вака, ние сме можеби редок медиум кој отворено зборуваме дека тој самит пропадна, ако се земе во предвид дека самитот Ким Трамп, вториот самит кој се одржа во Виетнамската престолнина Ханој, се очекуваше многу од него, но дојде до таа мерка да немаат и ни свечен ручек двајцата лидери. Во јавноста остана приказната дека се сретна, дека ќе продолжат да преговараат и дека ќе има најверојатно трет самит. Во меѓувреме излегува многу информации дека нешто во Северна Кореја се случува. Она последно е вчерашната вест дека Северна Кореја демонстрирала нели нов проектил кој бил надгледуван лично од Ким Јонг Гун, човекот кој се обврза нели дека ќе ги стопира тие ракетни па и нуклеарни проби. Она што се случува тамо е фактот дека вториот самит пропадна поради непристојниот предлог кој им беше даден на севернокорејците од страна на Трамп, а тоа беше
целосна денуклеаризација, зашто се обврза Северна Кореја, но американците побараа од нив, барем според извештаите, а целата таа технологија и сите тие оружја да бидат расклопени и вратени во Соединетите Американски држави, како би имало гарант дека Северна Кореја веќе нема нуклеарно оружје. Тоа за онаков режим, каков што е во Пионгјанг, беше навредлив. Ким Јонгун поради тоа и демонстративно го напушти Ханој, вториот самит, и од тогаш како да е сврте политиката, а како е сврте политиката, по два самита со со Доналд Трамп, сега има најава на нов самит со рускиот председател Владимир Путин. Руската политика полека се обидува да игра на сите можни чекори. Да, ама и со Трамп никогаш ништо не се знае, да, очигледно. Да, не се знае и најава е дека во наредните, мисля, че некон крајот на месецот, во Пекинг, е најавена средба помеѓу Ким Јонгун со Путин. Ке видиме на таа средба што ќе се случува и што ќе биде ветено од страна на Москва, каква поддршка ќе добие Ким Јонгун и Северна Кореја за својата, па веројатно тој ќе ги скалкулира со кого да игра, бидејќи очигледно глобалната политика ги натера помалите држави да мораат да избираат дали сака да додат десно или лево, односно дали сака да додат со Вашингтон или Русија. Повторно ќе кажам, ќе видиме руската дипломатија полекано сигурно влегува во дупките каде што Трамп со својата брзоплетост остава простор, така да ќе видиме околу Северна Кореја, но она што е важно е дека секој замрзнат конфликт, а севернокорејскиот беше замрзнат со цел нели да се отворат други некои жаришта како што испадна Венецуела, па и Либија подоцна, укажува дека можеби Ким Јонгун сака да ја предухитри американската доктрина за војна и сака побрзо можеби да се договори со русите, бидејќи ќе потсетам неговата држава е целосна под санкции и тие нема да можат уште долго да издржат доколку не се отворат кон светот. Дејан Андонович, ти благодарам секако за оваа анализа, стандардна. Секако се гледаме повторно во отвореното студио 1. Така беше тоа стандардната анализа на вестите од светот и од регионот. Повторно се гледаме во 17 часот, каде што ќе го видиме колегата Владко Чалски, кој што денеска е во Дебар, ги интервјуира, односно разговара со кандидатите за градоначалници на оваа општина, па ќе слушнеме од нив ете каква име програмата и каква е нивната визија за градот. Бидете со програмата на 1 ТВ, за кратко следуваат вестите.